Почитувани граѓани, почитувани медиуми, почитувани колеги, бидејќи сме тројца, и јас сум трет говорник, ќе се обидам да бидам многу краток, со концизни и јасни, можеби ќе се сведам на три пораки. Што е ова што го направивме? Зошто го направивме? Што значи тоа за нас, за нашата држава и нација, за Република Македонија? Што значи тоа за нашите аспирации, што сите ги спеделуваме од почетокот практично на нашата независност, да бидеме дел од Европското семејство, да бидеме дел од НАТО? И каква надворешна политика манифестираме преку ова што го завршивме, што се однесува до нашиот дел од обврските од Преспанскиот договор? Ние, по независноста, кога влеговме во Обединетите нации 93-та година, градејќи ја куќата на нашата државност, добивме обврска од Советот за безбедност да ја надминеме разликата кој името со Република Грција. Во таа смисла, овој проблем е најголем, или може би беше, што се однесува до нашиот дел, веќе и во минато време може да се зборува, беше најголемиот надворешно политички проблем на Република Македонија, што со генерации ни ја затвори вратата за напред и не влечеше назад. Еден голем товар на нашите плеќи. Тоа е тоа што го направивме, го решивме нашиот најголем надворешно политички проблем. И при тоа ја заокруживме куќата на нашата државност, што почевме да ја градиме со независноста и со референдумот од 8 септември 1991 година. Нема веќе да бидеме дефинирани со нашиот поранешен статус во бившата Југословенска федерација. Поранешна Југословенска република Македонија. Не има денес. Се легитимираме тие кои што сме со нашиот идентитет денеска, заштитувајќи го тоа што ни е најважно и разграничувајќи ја нашата Македонија од историскиот регион Македонија, кој што го има и во други држави, и во Грција, и во Бугарија, и мал дел во Албанија. Тоа значи дека ги отвараме вратите за напред, за еднината, и имавме доблест и храброст да погледнеме, да се соочиме со реалноста, да си ја преземеме одговорноста на нашата генерација, што ја води Република Македонија, и да го решиме проблемот, наместо да им го оставиме на идните генерации, за да ги отвориме, за да го отвориме потенцијалот, за да ја заокружиме државноста, за да ја направиме државата постабилна и иднината поизвестна, и да создадеме услови идните генерации да имаат подобар живот од сегашните генерации. Тоа беше и зошто, и тоа е тоа што значи за нашата држава решението на овој проблем. Јас кога бев советник за безбедност на председателот Трајковски, ми се јавија во Загреб негде крајот на 2000-та година да бараат поддршка Хрватска да влезе во Вилнус групата, која што беше група на земји кои што се обврзана солидарност во заедничкиот пат кон Европската унија и кон НАТО. Пред се во контекст на НАТО беше таа група. Ние бевме внатре, Хрватска уште не беше надвор. Тие земји влегоа во 2004 година. Ние после почнавме Јадранската повелба, каде што влегоа Хрватска и Албанија. Во Вилнус групата бевме заедно со Албанија. Многу генерации поминаа чекајќи, и со ова решение, конечно, ќе го направиме тоа што одамна ни следуваше, ако ништо друго, барем во Букурешт во 2008 година. Значи, обезбедуваме членство во НАТО и ние деновиве согласно процедурите. Јас ќе упатам писмо до генералниот секретар Столтенберг, ќе добиеме одговор на тоа писмо, а земјите членки интензивно работат на пристапниот протокол за нас, што практично значи изменување на Вашингтонскиот договор со 30-тата земја членка, нашата земја, Република Македонија. Во однос на ЕУ, толку многу препораки, земја кандидат 2005-та, време е да го фатиме
возот, бидејќи се помалку возови поминуваат и се помалку вагони имаат. Мора да се прилагодиме на контекстот во регионот, во Европа и во светот. И последната поента за нашата надворешна политика. Успеавме да докажеме дека во нашиот дел од југоисточна Европа можеме да спроведуваме европски вредности на дело. Да работиме на доверба, да работиме на разбирање, да се фатиме во костец со тешки проблеми, повеќе децениски проблеми, да ги решиме и тоа практично и значи така настана Европската Унија. И затоа во сите овие честитки велат ова е инспирација за сите нас, не само за вашиот регион, туку и за самата Европа, односно Европската Унија. Од комшиите да си направиме пријатели, бидејќи не може да има ништо добро од тензии и неразбирање и еден рововски однос кон нашите соседи. Ќе има маки, меѓутоа ќе биде многу полесно да се решаваат после овој голем чекор. Нашето го завршивме и со нетрпение очекуваме и грчката страна да ги заврши своите обврски за да ставиме точка на овој тежок проблем што толку долго време не влечеше назад. Ви благодарам и јас би се придружил исто на крајот за вашето трпение, за вашата работа, како медиуми, граѓаните, македонскиот народ, сите наши сограѓани, од немнозинските заедници, и албанците, и турците, и србите, и ромите, и власите, и бошњаците, и сите други, пратениците, кои што исто така си ја преземаа одговорноста, и не мислеа на дневните или на личниот политички кредит денес, туку сите се вложија за да успееме, за да не биде како нација и како држава. Би благодарам.